Одбојкарките на Младост Угод од Штип претрпеа пораз од Работнички Скопје со 3-0 во сетови, со што скопскиот тим со 2-0 во победи ја затвори серијата и ќе игра финале против Наковски Волеј за шампионската титула во првата одбојкарска лига во женска конкуренција. Ланскиот финалист диктираше темпо, но овој натпревар покажа дека игра во одлична форма пред финалната битка за шампионската титула. Првиот сет заврши со убедливи 25-16, вториот сет Работнички Скопје го доби со 25-19, а третиот сет со резултат од 25-21. Андротеа Милевска со 12 поени беше прво име, Марија Василевска имаше 10, а Тамара Стојанова со 8 поени го предводеа Работнички Скопје. За Штип Угода, тука е крај на сезона 2025-2026. Наковски Волеј со 0-3 слабеше надбранителот на титулата Јанта Волеј обезбеди финале. Првиот сет заврши со 19-25, вториот со 24-26, а третиот со 23-25. На првиот меч девојките на Хари Наковски беа подобри со 3-1 во сетови во Струмица.